Ке летаат ли повторно речиси 20 години приземените македонски сухој авиони овој пат на украинското небо? Од Министерството за одбрана засега ниту ја потврдуваа, ниту ја демантираат информацијата која што ја објави порталот МКДМК, дека авионите, кои што земјава ги купи за време на конфликтот во Македонија 2001-та токму од Украина за 4 милиони евра, ги прати како воена помош за Киев на фронтот со Русија. Точните детали за сите три одлуки, нивната содржина и објаснување ќе бидат декласифицирани и транспарентно објавени. Со досега донесените одлуки не се нарушува борбената готовност на нашата армија. Ваквиот тип на застарено оружје нема да ни биде корисно, оти станува збор за гаражиран тип на воена опрема кој што не е користен со години, смета Стојанче Ангелов, ветеран од 2001-та. Наместо да се уништи, подобро е таа воена опрема да се подари на Украина, на која може да и се најде. Оти за време на конфликтот во 2001-та, таа била една од ретките држави која ја снабди македонската армија со оружје, вели Ангелов. Во поглед на борбената готовност, порача дека Македонија е дел од НАТО. Се, би рекол, нефункционални, односно истите не се во борбена готовност и не се во активни единици на нашата армија и нивното давање воопшто нема да ја намали борбената готовност на нашата армија. Нефункционално оружје кое што за нас како држава е непотребно, повеќе ќе не чини доколку истото го уништиме, отколку доколку го подариме, а на Украина верувам дека ќе се најде. Штом тие бараат и штом го прифаќаат, верувам дека ќе се најде, бидејќи тие не се во состојба да прибират. Со самото тоа што сме членка на НАТО, нашата безбедност е целосно гарантирана, бидејќи нападот од било која држава врз Македонија ќе биде напад врз НАТО. И ќе се активират механизмите на НАТО. Предходно деновиве беше објавено дека Македонија на Украина и донирала и 30-ти тенкови Т-72 што најде на реакција од Москва. Премиерот Димитар Ковачевски на вчерашното гостување во вестите на Канал 5 за воената помош кон Украина порача дека земјава секогаш била на вистинската страна, велејќи дека и сега тоа го покажуваме, не само со воена помош, туку и со хуманитарна помош и со згрижување на бегалци. Ние секогаш сме биле на вистинската страна на историјата. И нашата држава е членка на НАТО. И имаме 100% согласено надворешна политика со Европската унија, бидејќи сме држава која што води преговори за пълноправно членство со Европската унија. И нашиот народ и нашата држава секогаш во историјата, од своето постоење, секогаш била на вистинската страна. Во јуни 2001 година Македонија од Украина купи 4 борбени сухој Су-25 авиони, од кои 3 се едносет и 1 двосет. Конструирани се за блиска поддршка на пешадијата, а за време на конфликтот имаа неколку дејства како поддршка на копнените дејства на арама. За паметен остана нивната акција во Скопско Радуша.